Јапонската амбасадорка во земјава Кејко Ханеда ја посети општина Валандово, каде пред неколку месеци како амбасада донира ровокопач за потребите на тамошното комунално претпријатие во вредност од 60.000 евра. Машината веќе ја користи комунален сервис, од каде тврдат дека била повеќе од неопходна со оглед на амортизираниот возен парк. Имавме на располагање постар тип на багер од општината. Тој многу често, да знаеме, се расипуваше, значи многу, многу трошоци имаме околу негово одржување. А машинава пред се ја користиме за отклонување на водоводни дефекти, канализациони дефекти. Исто така, со истава машина вршиме чистење на депонијата што ни е Сува река, чистиме канали, одводни, кога имаме проблеми од суводолиците, на нанесување на материјал после дождови, исто така чистиме и коловозни ленти. Градоначалникот на Валандово се заблагодари за донацијата до јапонскиот народ и подвлече дека како општина и во иднина ќе инвестираат во подобрување на механизацијата која е неопходна за испорака на квалитетни комунални услуги до граѓаните. Како што се зголемуваат и обемот на работа на јавното комунално претпријатие, дека ќе успеваме и како локална самоуправа и како претпријатие да обезбедуваме дополнителна механизација која што ќе ги подобри услугите кои што ги дава јавното комунално претпријатие, бидејќи да не заборавиме, општина Валандово е општина со околу 19 живи населени места за кои што се грижи и општината и јавното комунално претпријатие. Амбасадорката Ханеда најави дека соработката со општина Валандово ќе продолжи во иднина на сите полиња, но посебен акцент ќе се даде на бизнис соработката, бидејќи Валандовскиот регион нуди огромни потенцијали. And business relation is Всушност, ова е една од моите цели и идеи за понатаму. Ние имавме и бизнис делегација од Јапонија која искрено верува дека може да имаме соработка во агрикултурниот сектор. Така да искрено се надевам дека од тука натаму ќе можеме да оствариме и некоја бизнис соработка, секако со напор од двете страни. Business relations. Јапонската амбасада изминатава година донираше средства за реализација на повеќе инфраструктурни проекти во земјава, а во Валандово во претходниот период со помош на Јапонија беше извршена набавка на санитетско возило Тојота, но и друг вид медицинска опрема за потребите на здравствениот дом.